колку луѓе ја гледате на екранот. А сега? Ова видео се однесува на веродостојноста на информациите, поврзани со настани на кои има масовна посетеност. Новинарите што се присутни на вакви настани, секогаш имаат можност да дадат проценка за тоа колку луѓе присуствувале. Оваа бројка е важен податок, бидејќи дава информација за тоа колку одредена музичка група е омилена, колку луѓе се противат на одредени политики и бараат промена, или пак колкава поддршка има некоја политичка партија. Информацијата за масовноста и значи на публиката, бидејќи најчесто според неа го градат собствениот став и ги преземаат следните чекори. Кога сте присуствувале лично на настанот, полесно може да донесете суд дали и кој медиум лаже за податокот за посетеноста. Но можност за манипулација постои, ако се информирате исклучиво преку медиумите. Проблемот кому да му верувате настанува тогаш кога различни медиуми за ист настан даваат различни податоци. Например, ова се фотографии од протестите на студентскиот пленум во 2014 година. Тогаш студентите се организираа против најавените реформи, барајќи да се слушне нивниот глас за по-квалитетно образование. Оно што беше збунувачки е дека повеќе медиуми објавуваа различна бројка за присутноста на протестот. Едни велеа дека имало 10.000 студенти на протестот, други околу 5.000, трети 100.000. За истиот настан, бројките се толку многу различни, што ќе ве збунат и нема да сватите колку навистина луѓе имало на протестот. Работата на новинарот не е да ги броји еден по еден присутните на настанот, но не сме да си дозволи да манипулира со бројката. Како најлесно може да се провери бројот на присутните ако се имаат предвид локацијата, настанот и сликата од посетеноста? Map-checking е алатка што може приближно да ви ги реши дилемите. Со неколку кликови помага да го измерите просторот на кој што се собрани групата граѓани, во случајот протестот на студентски пленум, и да даде можен број на посетеност според пропорциите на местото. На својот пребарувач пронајдете сателитската мапа за визуализација. Пишете го името на местото што сакате да го проверите, во случајот Скопје. Откако сателитот ќе го најде бараното место, обидете се да ја најдете локацијата каде што се одржувал настанот, во случајот делот пред зградата на владата. Следејќи ги фотографиите со кликање на курсерот, обележете го местото каде што гледате дека има луѓе. Откако ќе го обележите, на десната страна од екранот веќе стои проценка за бројот на луѓето што може да ги собере на тоа место според пропорциите. Истата дилема, кој лаже, а кој кажува точно, се појавува на речиси сите поголеми настани, без разлика дали има политичка конотација или се работи за посетеност на концерт. Но за разлика од порано, сега можете сами да проверите и да дознаете кој и зошто манипулира.